Почитувани гледачи, добар ден, добре дојавте во емисијата за земјоделците Аграр. Мислам дека веќе ја препознавате сликата од каде што се јавуваме во Прилепскиот крај, Марковите кули, Тресковец, Архангел Михаил, она што значи духовност на овој крај, а сето тоа впреткано и со тутунот како култура која што токму потекнува од овде, уште од 1573 година. Оваа емисија ја посветуваме на тутунот, на оваа култура која што ги вмрежува многуте аспекти на нашето секојдневно живење, односно социјалниот, традицијата, обичаите, културата, но и потенцијалниота можност за она што представува извоз. Некогаш сме имале и над 100 милиони долари извоз заедно со преработките и цигарите. Ова представува екзистенција за многу семејства, некогаш 40.000, сега имаме мал пат и во однос на површините, но и на количините кои што се добиваат на тутун. Како што реков на самиот старт за она што представува историјатот на оваа култура. Најпрво се навраќаме на тутунскиот времеплов кој што и до најситните детали е опфатен во музеот за тутун, основан 1973 година. Многуте документи, факти и предмети што се опфатени во содржината на овој музеј говорат за значењето на тутунот како составен дел на животот не само на овие простори, туку и многу пошироко. Приказната за обстојување на оваа петвековна култура е интересна и треба да се чуе, но и да се продолжи. Тутунот значи стасува мощно рано и во Отоманската империја. Инаку првпат ја виден уште Колумбо го видел, но не му обратил внимание затоа што тој кутриот барал само злато, не гледајќи дека другото жолто злато е многу побитно и прави многу посериозни финансиски ефекти. Во Европа првиот пат јавно пушено е во 1506 година. Еден несреќник кој се викал фра Рамон Пане сакал да им демонстрира на граѓаните на Севиља како изгледаат индијанците кога пушат тие долги лули или кога пушат тутун завиткан во царевка. И додека пушил, го уапсила инквизицијата, го мачала да признае дека има склопено пакт со ѓаволот и го фрлиле 7 години на робија. Кога тој излегол од робија, сите пушеле, а тутунот се викал шпанска лудост и тој кутриот се и мислил зошто овие луѓе не одат во Синџири како мене. Вредноста на тутунот се потврдува со уште еден аргумент. Во татковината на тутунот, во САД, во државите Вирџинија и Мерленд, скоро два века тутунот се користел како платежно средство. Првиот закон во Америка, во Слободна Америка, е законот за тутун, а не уставот. Првиот стандард е тутунски стандард, а не е златен. Првата трговина е трговија, размена на жени за тутун. Така се купувале, немате тутун, немате жена, знаете. Тутунот, значи, секаде бил многу битен од самото појавување. Тутунот бил луксус. Во одреден период представувал моќ и престиж, задоволство или последна жел. Имаме лули кои се по 5 метри долги, зашто му е на човек лула од 5 метри? Значи да се покаже пред другите, многу скапо е платена, дури лулите се продавали и на метар должина. Од давнина тутунот често бил прогласуван за штетен по здравјето на човекот, но сепак бил употребуван како лек и користен во медицината. Имаме лули од познати имателји, чипуци од познати имателји, па потоа наргилињата, потоа се експонатите за чистење на лулите, за полнење, знаете, тоа е еден цел ритуал кај луледжиите обично. Вклучувајќи ги и старите книги «Табакологијата» од Јоханес Неандер од 1626 година, која е првата научна книга за тутунот воопшто издадена, кога тутунот се уште се рачуна за лековита трева и кога луѓето најчесто сите скоро болки ги лечат со тутун. Некој би рекол, ако тутунот не ве убие, може да ве излечи. Но тоа е само анекдота. Ние знаеме точно дека тутунот е во суштина штетен и дека не би требало да се употребува за во поголеми количини. Кај индијанците симбол за склучување мир, а кај нас низ вековите се до денес можност за екзистенција. Овде во Прилеп, иако дошол знатно подоцна, тутунот станал еден центар на духовниот живот како една култура која дава најголеми приноси поединица површина, трудово интензивен е многу, но сепак колку да е малце платата која ќе се собери повеќе членови на семејството кои го работат, сепак на некој начин, ние велиме во наводници, се исплатува.
Прекрасна била архитектурата на некогашните куќи и дворови, кои со своите чардаци биле прилагодени за природното сушење и чување на ориенталниот тутун. Македонија како географска целина е најдобра за производство на ориенталните типови тутун. Тоа е реалност за која уште од 16 век пишувале многу познавачи на оваа област. Начинот на животот, обичаите, традицијата, семените вредности, културата, во сето тоа се вткаени маката и радоста од тутунот. Велиме ние да го предадеме тутунот, да ги земиме парите, па ќе ги школуваме децата, или ќе правиме куќа, или ќе реновираме, или пак девојките велат, ајде да го нанижам тутунот, па ќе дојдам да излезам во чаршија. Значи, ние дишиме едноставно со тој тутун, порано повеќе, денес помалку, имаме осовременување, но сепак суштината на тутунот е таа да имате кеш, да ги земите наеднаш парите, да добиете денес и нешто субвенции и да се живее на еден начин кој е тежок, ама затоа е известен. И тоа од 1873 година па до ден денес. Патот на тутунот продолжува и во сегашноста. Тој со сите своји предности и потешкоти е составен дел на животот на многу семејства. Јас го ценам тутуно и го сакам, и го работам. Шо можам, шо да е поубав? И знам класите, го знам кој како чини, кој не чини. И да се навратиме, од колку часу тргнувате од Сабајле наутро за, за берење на тутунот? 3,5 часа да си станат. Едно кафенце си пиеш и си заминвам на тутун. Со гоце. Си бериме, пак како да ти речам, дур да набериме. Сидиме оттаму, си влевам во дворо, си седнувам, тој си заминва по него работа, јас си седнувам да се одморам. Тогаш ми е најубај одмор. Ќе си поредам, поредам. Нижите, значи? А, да. На машина. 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 Рачна машина. А порано вашите во прилеп? Во прилеп најгла, не си нижевме тутун. Како да ти речам, ќе си седниш денес, цел ден ќе си нижиш. И се е нешто побрза работата со машинјево. Ќе си набериш поќе, ќе си нанижиш поќе, а тогаш беше попипав. На игла, нарачно. Си дупиш прстите малце. Ова е тип прилеп, најверојатно? Да, да, тип прилеп. Ориентален ароматичен, ама не е само тука работа, за треба и понатака да се работи. Низиве, редење, прередување, што треба да се... Јас ќе и редам, ќе наредам секо едно нешто. Поќе е моја работата на тутуно. Ќе си разгледам, ако има за збирање, ќе си соберам. Ако има, го преместувам од долниот ред на горнио. Тоа е многу пубо. Мора убаво да се исуши. Исуши убо. Ако сакаш да извеиш убав тутун. Ева, ака пример. Ова е долниот ред. И сега ова низа е кревам горе. Целосно. Так, целосно. Так. И тоа кој ќе дојди на скелето цело, и цело ќе си исуши едно. И мора вака да биде... И боја. Така, и мора вака во еден ред. Гледам, некои ги сушат поинаку сега. А, не. А, да го сушиш во многу редој, не. Едноредно најубо. Едноредно најубо е. Најубо тоа е, едноредно. Е, се, ако имаш поќе тутун, ќе си направиш поќе рамки. Ние имавме поќе рамки, тука сега и растуривме, знаеш. Сега се подготвувате за откупот? Да, да, за откупот сега се подготвуваме. Тутун е квалитетен по... Наша проценка, како секоја година и оваа година, сметаме дека е поубав тутуну. И... Лани која класа добив се? Која цена? Лани е, просто, е, добиме класата претежно двојка. Сметаме дека и таа проценка ќе ја добиеме. Доколку... А може и по-добра, ако е прва класа? Вредет, ние се, се надеваме. Тутуну е квалитетен, убав и беше накорен, убав. Му заврна кога требаше, да речем, поради ненаводнување. И заврна кога требаше и тутуно беше за оваа година... Колку површина за садевте? Имаме 7 декари, 1400 се сигурни. Претежно во нашето село, како моје, гледање, негде по 1800 кило од куќа имаме просек. 2 тона има некој. Негде кој ќе дојди 60-70% во скелето да се преда и го вадиме на рамка за пуба боја да доби и побругу се суши на рамките. Потоа манипулацијата ги ставате во кутија, најверојатно да, колку после е, после бербата, после сушењето го клаваме на префементација на поталаните каде имаме така по добро место. Е сега се надеваме за откуп на тутуно. Веќе
Пакетите се стасани. Дали авансираат откупните предпријатија? Дали добивате семе? Најверојатно добивате сертификат. Семе добиваме, семето да, нормално. Заштитни средства и добиваме, овај билки за пред садење. Дали добивате дополнително нешто ако имате еве извонреден квалитет како награда? Плюс како стимулација, како што ги добивате субвенциите, така тие да ве стимулираат. За сега немаме ние такви дополнителни, али проценката она што е, ни се цени реално и исплатата за 7 дена ни се исплатува тутуно. Субвенциите и земаме на време исто тоа. Од тутунос незадоволни висока цена према другите култури на жито, на домати, на ченка. Има и нови кандидати што како што рекоме тука. И млади има се вклучуваат. И млади, да, да. Се повеќе многумина се одлучуваат за засадување на поголеми површини по тутун. Добро, поминавме, но сега ќе видиме за откупните цени, поќе не интересираат. Само тоа се зборува, како ќе биде, што ќе биде, малце се не настрпливи. И така, да. Се надаваме дека ќе помени во добар ред. Колку вкупно имате тутун посаден? Па 20 декари, тоа се околу 2 хектари. Се надаваме околу 3 тона, 3,5 тона да извеме тутун и така. Колку време се занимавате со тутун? Та, можам да речем, пред тоа се занимава 2-3 години, имам со помалце, сега малку со повеќе пробуваме, па да видиме како ќе биде. Лани како миравте? Лани, за жал, немах посадена, привидите му такво ми беше работала. Но, еве, ова година, значи, се надавам дека и за лани и тенах надам. Да, лани беше добра цената. Лани беше одлична, но немавме садено лани. Оломна немавме садено, тоа беше малце. Времето сепак се изигра, значи. И така да беше ефтина цената тогаш. Мислам, цената си беше добра, но беше мувла се на овона и не беше во ред. Привите, многу дош беше и така. Од година во година, рековте, цената осцилира. Дали постапката околу самото засадување е проблем за вас? Нели имотни листови треба да се вадат? Или се тоа е олеснато? Имате ваш имот на ваше име? Да, да. Па, сепак има малку ушатање. Пак, додиме по нотари, да извадиме посадовни листови, а веќе се заведени едно што ама и имат евиденција. Ама сме научени да шатаме од врата на врата. Треба да се олесни. А тутунов сега го нижите машински, берете, мора рачно? Рачно береме, машински нижиме. Сепак е олесното околу клапењето сега, значи во кутија во вона, значи доста олесното во тие работи. Така брзо во тоа. А инаку за берење мора да се земат аргата и така. Атанас Велјановски е еден од тутунопроизводителите, чија традиција секако од колено на колено се пренесувала. И во оној дел на рекордери можеме да кажеме со годинашниве 12 тони, но не само квантитет, треба и квалитет. Како беше годинава? Што можеме да очекуваме во односи на цената? Па добро, со оглед на временските услови не беше лоша годината, не беше малце наклонета. И мислиме дека ќе имаме добар квалитет, а за квантитет веќе знаеме дека имаме околу 12 тони. Одамна вака не сте имале во каква количина? Па, ланската година имавме 8 тона, пред ланската имавме 11,5 тона. Значи, минатава година имавме одличен квалитет, имавме одлична проценка. Имавме просек околу 220 денари. Значи, мислам дека беше... Тој беше проблемо што настапивме оваа година со поголеми површини. На колкава површина? Па оваа година имаме 5,5 хектари. Договор со кого имате склучено? Договор имаме со Сокотап. И... Каква е проценката воопшто кај Сокотап? Проценката кај Сокотап ми се чини дека е во моментов најквалитетна. Од она што можам јас да видам, бидејќи често пати ги посетуваме и другите откупни пунктови, гледајќи и како проценка вршат тие и овие, значи споредбено се ми се чини подобри. Како е во однос на класите? Дали разликата се уште е таа што е и дали имате дополнителен некаков стимул финансиски од самата компанија, освен субвенциите? Значи, од самата компанија немаме стимул, сем овие проценките на класите, а субвенциите нормално ги добиваме до сега од државата. А не знам каква му е целта на компаниите, односно ако имаат цел да произведа повеќе килограми, производителите би требало да
да измислат и тие некој механизам да ги охрабрат тутунопроизводителите да одат на поголеми површини. Дали истата цена од лани во годинашниве договори? Не, ми се чини дека се нешто покласи под покачени цените, се не знам точно колку, ама ми се чини дека се. Колку беше прва класа цената лани? 260, ми се чини ова година, нега 268, не знам точно, ама... Тука е за 10 денари нешто. Да, зголемени се класите. Проблем е што од класа до класа се огромни разликите. Тоа е големија проблем. Атанас, тешко е да се произведе се тоа. Еве, гледаме каков квалитет, среќа што машински сега се ниже, иначе? Олеснета е работата со машините, инако да се дојде до олкави килограми, ми се чини дека многу тешко, ако не е ваквото производство. Со машини се сади, со машини се нижи, е сега пакувањето е мрачно. А имате ли механизација? 5,5 хектари не имаме. Да, механизација имаме комплетно од се она што ни треба. Со механизацијата, машинското садење и нижење се олеснува работата, но бербата мора да се врши рачно, зашто е потребна дополнителна работна рака. Семејството е комплетно вклучено во производството на тутун и исто така ангажираме некоја работна сила. Е сега, зависи како ќе се пазариш, дали дневница или на низа, ние ова година ги плаќавме луѓето на низа. И ми се чини дека си ја завршија добро работата и ние ги испочитувавме договорно, исплативме заедно со завршувањето на бербата, значи исплатени се работниците, немаме во тој поглед никаков проблем. Сега, која е следната манипулација, што треба се направи, гледаме веќе пакувате? Значи, следната манипулација е домашна манипулација, пакување во картони. Ние веќе почнавме да пакуваме, еве може и да се види. Дали во ова село има тутунари? Дали има млади кои што се занимаваат со ова? Па, вака, на поголеми површини има уште едно семејство, а останатите, да, ама не со толкави површини. Дали може да се случи да сгасне ова култура во Прилепскиот крај? Па, знаете како? Како што многу култури сгаснува, може да се случи и тутно да сгасне доколку нема стимул од државата. Значи, еден добар гест на државата е што дава субвенција 60 денари, доколку тоа престане, ми се чини дека тутуналите ќе мора да бараат друг начин како да му се исплати трудо, бидејќи 60 денари сепак не се малце. Но и бенефит што би го добиле со откупните цени. Значи, тука и откупните предпријатија треба да изиграат доколку сакаат да имаат што да откупат. Токму така, и тоа ми беше поентата да кажам. Значи, ако тутунските предпријатија остана на вакво ниво, ми се чини, доколку ги нема тие 60 денари, ми се чини дека тутуно ќе се намали во Прилепско. А успевате ли да екзистирате? Дали со друго се занимават? Се занимаваме, семе и житни култури, ама ова година сме... Со житото знаеме како помине. Катастрофа, значи... Ама мораме, бидејќи имаме механизација, имаме земја, земено и под концесија од државата, значи мораме да ги работиме, нема бегање. Сепак земјоделието е тешка и макотрпна работа и, како што би рекле другите, фабрика под отворено небо, ама успеваме некако да врзиме крај со крај. И ова година ми се чини дека имавме ние на вработени луѓе околу 10 до 12 души секојдневно, значи тоа не е ни мала работа. 10 фамилии екзистираат кај нас. Бројката од 40.000 семејства вклучени во производството на тутун варира. Во 1991 година бројот на склучени договори биле 37.543. Во 2013 42.367, а годинава 27.380 семејства пријавиле дека ќе произведуваат тутун. Но кога ќе се додадат берачите и работниците во тутунската индустрија, доаѓаме до бројка од над 34.000 семејства, иако многу брзо повторно може да се вратат оние кои што се разочарале најмногу поради неправичната проценка, слабиот квалитет, принос или други причини. Во Македонија има 10 откупувачи, каде што има 5 до 6.000 вработени. Со законот за тутун, откупувачите мора да се придружуваат до одделни стандарди и прописи. Кога ќе ги завериме мастерите, тогаш знаеме значи точно која откупна компанија, со колку ваги, со колку проценители, со колку пунктови ќе работат на теренот на Македонија и како ќе откупуваат.
Верувам дека и оваа година, да не речем како и ланската, очекувам подобра цена, затоа што имаме квалитетен тутун. За 2015 година можем да кажам дека и тутунопроизводителите и откупните компании се задоволни. Имахме квалитетен тутун, но специфичната тежина малце потфрли очекуваното што го има договорено од страна на компаниите. Не се исполни, очекуваат некаде околу 25.000 тони тутун, а ние понудивме само од 19 до 20 и точно излезе бројката некаде околу неполни 19.000 тони тутун, со просечна цена од 182 денари. Се нормално, некој доби и повеќе, некој 220, 230, во зависност од квалитетот на тутунот и добрата домашна манипулација. Проценката беше добра, немавме некои спорови како во предходните години, имаме многу малцем, да не речем неколку стотини кутии само така, картонски кутии, и се реши во мирен добар начин. Нешто отиде повисоко и нешто остана точно, таман како што си било дајано од страна на проценителот, меѓутоа задоволството ланска е обострено. Годинава за откуп договорени се 25.446 тони тутун. Но дали ова или поголема количина ќе се добие од 13.980 хектари засадени површини по тутун, ќе се види по откупот кој што започнува на 15. декември и трае до 15. март. Ние како Сојуз на Сдружение тутунопроизводители оваа година не можеме да понудиме или тутунопроизводители, фармерите не може да понудат повеќе од 19 со резерва 20. Тоа значи и самиот факт покажува, еве го, овај тутун сега моментално веќе тутунарите го оставаат. Со оглед на временските услови, за овај тутун сака сушари сега, температурите се многу ниски, не може да се досуши и буквално се откажуваат тутунчите. Зошто е тоа така? Во почетокот на расадувањето на тутунот не пратеат тешки временски услови, тешко го засадивме тутунот. После засадувањето тутунот и немавме дождови, значи руралниот дел или онаму каде што немаше наводнување на тутунското растение, стагнира. Е се, после кога зафатија дождовите, е што се случи порасна, меѓутоа времето сега веќе, да не речем, време за откуп се спремаме, а бербата веќе завршена е. Просечната цена од година во година се зголемува. Во 2006 година биле 118 денари за килограм, 2009 191,9 денари, 2012 исто така била добра година. Цената била 180 денари, а лани просечната откупна цена била 185 денари за килограм. Ова се податоци добиени од Стопанската комора на Република Македонија. Имаме нешто мала работа по покачување, меѓутоа од прва до трета да речем 10 денари, па и не се малце 10 денари, меѓутоа по класи ние не очекувавме како сојуз, ние први ги добиваме договорите негде уште во февруар, текстот на договорот и ние по текстот на договорот и понудените цени можеме само да даеме мислење, а не можеме да учествуваме во формирање на цената. А нашата цена вложувајќи од единица површина од декар, кажувам, значи негде не чини 24.900 денари по декар. Не само ние како сојузова ги имаме изработено, ги има изработено и откупна компанија која таа вели 25.200. Значи со 300 денари се разликуваме, тоа не е ништо. Значи ова го кажуваме од раса до производство, па се до носење до откупната станица каде што треба да се цели. Значи сите оние трошоци што ни пратат во текот на производството. Ние даваме мислење и сугерираме секогаш грото на тутунот кај што е, специфична тежина најмногу кај што е третата класа и втората класа, да имаме подкревање. Сега нашето мислење за втората класа не е тука, се приближевме, баравме 195, 192. Од компанија до компанија има разлика со денар негде два, меѓутоа имаме сознание дека и оние компанији што имаат пониски цени ќе анекс договор ќе направат да ги доближат цените, затоа што тутунарите при носење на 2-3 тона тутун да изгуби по 5 или 7 денари, тоа е многу за него. Многу за него и нормално дека и самите компании, оно што се ги има зацртано да го откупат, ако сакат да го откупат, значи треба да ги доближат цените до другите компании. Веќе се ги знае и самите од една до друга која е, со какви класи настапува, со какви цени.
со какви цени по гласите и мислам дека ќе се зададнат. Динамиката на извозот на тутунот и неговите производи оди во нагорна линија. 98 година цената била 3,39 долари за килограм. Во 2012 година 5,3 долари или просекот на извозната цена расте. Хомогеноста на тутунот со сортата тип Прилеп допринесува за оваа побоност, велат од Институтот за тутун, нашата прва и најстара научна институција. Како опитна станица постои од 1924 година, а од 1936 година е веќе Институт за тутун. Денес Институтот за тутун својата научно-истражувачка работа ја убавува во рамките на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола, при тоа створувајќи значајно влијание врз унапредувањето на производството, мислам примарното производство на тутун, селекцијата, агротехниката, заштитата, индустријската обработка и преработка и економиката на тутунот. Исто така Институтот за тутун покрај остварувањето на стручната и апликативната работа, институтот ја обавува и образовна дејност. Во институтот имаме акредитирани студии од втор и трет циклус на студии. Во рамките на вториот циклус досега беа акредитирани две студиски програми, една студиска програма од областта на производството на тутунот и другата студиска програма од областта на обработката и преработката на тутунот. Исто така сега имаме, значи, поднесено реакредитација за елаборати за реакредитација овие постоечки студии во втор циклус, а во исто време имаме поднесено и елаборат за акредитација на нова студиска програма, значи до Министерството за образование и наука, тоа е од областта на агроменеджментот во тутунското стопанство. Сортната чистота и добивањето сертифициран семенски материјал е основата на повеќе наменската дејност на овој институт. Согласно Законот за тутун, Институтот за тутун има добиено овластување од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство за повеќе активности. Институтот е единствен снабдувач на семенски сертифициран семенски материјал. Потоа институтот исто така е овластена институција за верификација на мостри од тутун, за откуп на сировиот тутун во лист. Тука значи и даат кандидати за извршување на обука, како и институтот има овластување за изведување на практичниот дел за полагање на испитот за добивање на лиценца за проценител на тутун. Институтот има 6 оделенија и повеќе акредитирани лаборатори. Лабораториите од институтот има овластување за извршување на анализи на доставени примероци од страна на Државниот земјоделски инспекторат и односно за контрола на квалитетот на тутунот, на обработениот тутун при увоз и извоз и необработениот тутун при увоз. Во тие лаборатории се врши анализа, например, за содржината на никотин, катрани, јаглен моноксид, кај цигарите, значи она што е дадено на пакувањето, надоставениот примерок од страна на Државниот инспекторат, се прави анализа и се проверува дали тие податоци се веродостојни согласно наведените податоци на самата паковка. Агрохемиска лабораторија, кај што се вршат анализи на почвата, се врши контрола на квалитетот на ѓубривата, значи исто така може тие се акредитирани методи кај нас. Најзастапен во производството на тутун е тип Прилеп со 86%, јака 13%, 0,8% е застапен басмакот и само со 28 хектари или 0,2% годинава се врати тутунот Вирџинија. За сите овие типови Институтот за тутун може да произведува семенски материјал и произведува доколку е потребно, нормално според потребите на откупувачите на тутун. Значи, производството на семенски материјал се одвива така што секоја година се пријавуваат семенските парцели до Министерството за земјоделство и шумарство и водостопанство, исто така и до стручните лица за контрола на посевите, тоа е за апробација, како и за здравствена контрола на садите. Значи, се пријавува, врз основа на тоа се добива, значи, сертификат и исто така се прави и контрола на квалитетот на семето во лабораториски услови,
Откупувачите согласно нивните потреби, значи секоја година си доставуваат барања до Институтот за тутун и тој семенски материјал Институтот го пакова и се дистрибуира до откупувачите. Согласно законот за тутун и тутунски производи, значи производителите се должни да употребуваат сертифициран семенски материјал, а исто така набавено од откупувачите, а откупувачите се обврзани да го набават тој семенски материјал од регистриран снабдувач на сертифициран семенски материјал, во случајов е тоа Институтот за тутун. Во минатото се произведувало и до 35.000 тони тутун, а во последниве години просекот е од 22 до 23.000 тони. Осилацијата во цената е една од причините, а неа ја диктираат откупните предпријатија, чиј интерес се менува според глобалните пазарни движења. Од 2002-2003 година во производство се останати само ренталските типови на тутун. Тоа е во врска со, како да кажеме, барањето од тутунските откупни предпријатија. Значи, они во момент не се заинтересирани за други типови на тутун. Пример за Вирджинијата беше причината што производството на Вирджинија е ефтино во африканските земји, да речеме Танзанија, Зимбабве, Бразил и така натаму. Таа Вирджинија е со пониска цена и со одличен квалитет. Битни се класите, значи квалитетот. Ромата им е битна. И ако нема од Турција, па од Македонија дали може сличен квалитет да се стави во цигарата или од Грција или од Бугарија и така натаму. И во Европа се одгледува тутунот. 60 до 80 илјади фармери и нивните семејства екзистираат од ова производство. Добиваат и субвенции по површина од 1 хектар, а во некои земји и дополнителна стимулација. Италија, голем производител, Шпанија, Бугарија, Грција, Полска и Унгарија и Хрватска последно време, кој последна примена. Значи, тие се земјите во кои што се произведува 85% од тутунот во Европа. Начелно е прифатија на ниво на Европската Унија рамковната конвенција, сепак оставија да е тутунот си носи субвенција, меѓутоа обшта субвенција. Е, сега има исклучоци по земји, кај новите членки негдека се уште има по килограм субвенција, како што е Полска, а Бугарија исто има уште по килограм, бидејќи според законот, според директивата од ЕУ за субвенции, значи минималната површина е 1 хектар за субвенционирање. Било каква да 1 хектар треба да е. Бугарија кога влезе во Европската Унија, на пример, незините површини се помали од 1 хектар по тутун, као кај нас е таа структура, просек околу 3 декари по фамилија, односно по еден производител. И сега они таму им дозволија уште одреден број на години да даваат по килограм субвенција, која што е отприлика како и нашата по вредност. Полска исто има уште по килограм, така да изгледа ќе остане тој модел таму уште. И Грција има по површина и плюс уште една има дополнителна од 0,3 евра по килограм за квалитетот, не го викаат тоа. Тоа го црпат према прописот една европска регулатива, дека може да се даваат и уште дополнителни за квалитет во одредени подрачи и така натаму. Светската здравствена организација преку рамковната конвенција за контрола на тутунот има тенденција за намалување на површините под тутун. Она не е во суштина негативна крајно. Значи, она сака да стави ред во тутунското стопанство, а меѓутоа од аспект на здравјето поаѓа она. Не интересира други вермели предности што ги има тутунот како култура, па и стопанството тутунско. Заштита од прекумерно пушење, они тоа така го викаат, преку висока на ценовна политика. Значи, тутунските преработки да бидат со високи цени, која би се постигнало со воведување на големи акцизи, ДДВ и слични давачки, бидејќи и ден денес во светот, тоа не е во сите земји на еднаков начин регулирано, значи акцизите и ДДВ-то. Некои земји имаат поголеми, некои мали, некои пе и воопшто може и да немаат. Значи, они сакаат тоа да се изрегулира на светско ниво, понатаму да се спречи легалната трговија со тутунски производи, они го викаат со тутун, меѓутоа
со тутун нема илегална трговија, тоа е кава староба, него у ствари е со тутунски производи. Цигари, главно, се шверцуваат, секдека ни светот на разни страни. А, да се контролираат состојките во тутунскиот чад, односно во цигарата, значи да се ставаат дозволени адитиви, не толку штетни за здравјето на човекот, бидејќи ние имаме адитиви секде веќе. Е, сега некои се многу штетни, некои малку, некои не се штетни, нели? Е, истото се мисли и за цигарата. Адитивите кои што се користат за подобрување на вкус, арома, да се со помала штетност. Е, сега има два члена, тие се 17 и 18, значи, оно кога се читаат тие членови, на прв поглед не може да се заклучи дека Светската здравствена организација го забранува производството на туто, него едниот член 17 вика државите подписнички, значи со време да пронаоѓаат други култури кои се алтернатива на тутунот. Значи не вика нигде да се забрани производството на тутун. И членот 18 да се води сметка, нели, за здравјето на тутунските работници. Они ги викаат тутунски работници, значи тука спаѓаат и фармерите, но и во индустријата што се вработени, од прекомерна употреба на пестициди. Значи во Афричките земји, па некои јужноамерикански земји, не имаме голема стварна употреба на пестициди, разноразни, и кои што и се и без контрола некои од нив, да речеме. И во тој дел е тоа добро. Меѓутоа, проблем е како некои земји го ги толкуваат овие два члена. Да речеме, на еден начин Норвешка го толкува и Шведска, а ние, кога го читаме, тоа нас не ни изгледа нешто страшно. Меѓутоа, они се бараат проширување, значи, со закон да се воведат алтернативни култури на место тутунот, па процентуално тоа да се изведува со години, да се намалува, не знам како, како, како. И тие, значи, предлози од земјите кои што не се производители на тутун прават голем хаос во сето тоа. И имајќи предвид дека подписнички негдека на таа конвенција се околу или прифаќачи се околу 160 држави, од кои што да речеме стотина се само тутунски, другите не се. Така да тие може да предизвикуваат прегласување кога се носат некои работи на ниво на Рамковната конвенција над земјите што се вистински производители на тутун. Значи, тоа е опасноста на самата конвенција, начинот на донесувањето на одлуките. И второ, главно присуствуваат лица од медицинска струка, значи министри за здравје, за здравство од разни држави учествуваат на тие копови, ги викаат Conference of Parties, значи состаноци на државите. Значи, таму не може да учествуваат активно тутунски здруженија, компанији, значи, они може да бидат само посматрачи. Активно се членки се државите, односно нивните представници, кои главно доаѓаат од Министерство за здравство, негде кој од Министерство за земјоделие, негде двајцата одат, негде па, кај што не е развиено земјоделието, испраќаат од финансии или од економија, и кога таков еден склоп на луѓе ќе почне да дискутира и дискусијата оди во медицински аспект, во фискален аспект и едноставно се запоставува агрономскиот карактер на културата и тоа прави, значи, многу проблеми. Е, сега, значи, во ноември, почетокот, ќе има состанок, значи, седмата таа е поред, конференција на странките, односно на државите, во Делхи, во Индија, во Нью Делхи, во Индија, каде што се сака нешто да се работи околу, да се предложат некои работи околу членовите 17-18, но и некои други членови ќе се дообработуваат. Македонија, која од 2006 година е подписник на оваа конвенција, направи многу во делот на заштитата на здравјето на луѓето. Во 95-та година е донесен Законот за заштита од пушење. А подоцна, во 2008-2010 година, направени се измени во ограничувањето и казните, доколку не се почитува забраната. Сега казните се движат од 100.000 до 4.500 евра, зависно од прекршокот. И не само тоа,
57% од цената на цигарите се за акцизи и 3% за дедене. Покрај ова, еден денар директно се влева во фондот за ретки болести. Кај нас во голем дел практично имплементирана рамковната конвенција, значи ние не само ради неизе, ние морахме ради Европската унија некои одредби да ги внесеме од ЕУ регулативите што се за пушењето, за тутунските производи, за фискалната политика. Значи ние моментално имаме преку 60% давачки на цигарите во малопродажната цена, што е многу високо, значи, а Светската здравствена организација препорачува тоа да се покачи до 70% од малопродажната цена да биде оптеретена цигарата со акцизи и со ДДВ, што ние уште за малку ќе го направиме веќе. Нашето министерство за финанси има донесено таков календар на покачување на акцизите во тутунските производи, тоа до 2023 ќе го направиме. Тутунот е наша традиција, вткаена во историјата, начинот на животот пренесуван низ генерациите. Со гордост се представува оваа макотрпна работа, која, како што велат нашите тутунари, не прави и подсврсти. На 28.10. Сојузот на Сдружение тутунопроизводители организира Светски ден на тутунот, точно 1462, кога Колумбо го открил и ние е продолжуваме традицијата на тој ден наградуваме и тутунопроизводители, толку можеме со по една грна прскалица, 50 производители наградуваме и таа традиција ќе задржиме и понатаки. Овие снимки, пошто сме членки на Светската интернационална асоциација на сојузно одржување, со седиште во Лисабон, Португалија, ги испречаме и дотаму. Заклучна декларација правиме, каде што поверуваме од владата на Република Македонија да гласа против мерките на Светската здравствена организација. Сега ова што ќе се одржува COP7 во Индија, таа ќе биде клучна, да нема намалување на тутунот, бидејќи единствена култура која се задржала 6 векови во Македонија, или потошно од 1574 година, која го донесла Отоманската империја. Тука од деда прадеда задржане екзистира доста фамилии. Моментално во Македонија негде околу 200.000 жители екзистират само од оваа култура, индустријско растение. Спојот на жената и тутунот е нераскинлив. Себејството кое низ маката и радоста го познава тутунот, го негува и го сака, никогаш нема да се откаже од него. Без тутун не можеме ни како да речам да се издржиме, тоа не може, не иди предвид. Катранот и тутунот ви влегле под кожа. Влегле в кожа, готово. В кожа не е влезен катранот, тутунот се тоа наедно. Ама ете го сакаме тутунот, го работим. А прохибициите за тутунот имаат своја историја. Првата забрана е од 1600 година. Неза ја предизвикала кралицата, но вистинска причина за тоа е сер Волтер Рајли. Знаете, тој е оној кој ја открил Вирджинија во Америка и кој прв донесол тутун во Британија. Најнаш се збогател страшно. И во 1594 година го отворил првиот пушачки клуб. Членови на клубот биле и кралот и кралицата. Но Рајли направил една голема грешка. И наплатил кладба на кралицата и изел пари. Таа тоа тешко го поднесла и тогаш на лекарот од кралот му платила, го подмитила да напише книга против пушењето. И тој ја напишал книгата Мизокапнус, првата кампања против пушењето. А кутриот Рајли во 1600 година бил обесен заради тоа што го донесол тутунот и тој тогаш ја испушил последната лула под бесилка. Оттаму потекнува онаа навика да им се дава на осудениците на смрт да испушат последна цигара пред да одат на бесилка или пред да ги стрелаат. Прохибицијата не успеала. Народот и понатаму го садел тутунот како една многу трудово интензивна и добра за заработка култура. И резултатот го гледаме и денес. И денес има кампањи против пушење, но најчесто, јас барем, тоа е мој впечаток, дека кампањите служат не да го намалат, употребата да ја намалат на тутунот, туку да го зголемат производот, цената да му биде повисока. Знаете, кој сака да пуши, нека плати. Препознатливоста на Прилеп за периодот јули-август се до ноември се безбројните низи кои го красат градот, но кои немо ја пренесуваат пораката. Чадот го снемува, но тутунот останува. Подбир
над Подбир, долен среден, прав среден, горен среден, Ковалама, Подврв и Врв. Тоа се листовите кои што се главни во бербата на тутунот, а секако квалитетот е овие последните три, Ковалама, Подврв и Врв. Верувам дека нашите тутунопроизводители во вистинска смисла ќе ја зачуваат традицијата, но за тоа потребна е вистинска и валоризација на нивниот труд. Со оваа емисија сакаме да ја дадеме тежината на ова екзистенционална област, бидејќи од нејзе некога живееле 40.000 семејства, сакаме тој број да се врати, секако и површините да бидат многу повеќе, бидејќи тутунот е нашата реалност. Мислам дека така и ќе остане во иднина. Ви благодарам за вниманието со кое што не следевте. Останете со здравје. Се гледаме само за 7 дена. Довидување.